единствена држава која има три главни градови. Што би рекле ако некој ве праша кој е главниот град на Јужноафриканската република? Некои ќе каже Кейптаун, некои други ќе го споменат најпознатиот меѓу градовите од оваа земја, Јоханесбург, но малкумина ќе го кажат точниот одговор. Јужна Африка или Јужноафриканската република нема само еден, туку три главни града. Тоа се Кейптаун, Преторија и Блумфонтеин. Кейптаун е најголемиот меѓу нив и во него се наоѓа седиштето на парламентот или државното собрание. Земјата има два законодавни дома, сите се сместени во овој град кој е исто така втор најпосетуван во цела Африка по египетскиот Кајро. Градот има 3,5 милиони жители. Преторија се наоѓа на 55 километри од Јоханесбург и е главен град на провинцијата Трансвал. Во тој град има околу 2,4 милиони жители и таму е сместена извршната власт. Патот меѓу Кейптаун и Преторија е еден од најфреквентните во земјата, а долг е повеќе од 1300 километри. Третата престолнина на Јужна Африка е Блумфонтеин, каде е седиштето на судството и тоа е најмалата од трите јужноафрикански метрополи. Има само 350.000 жители. Трите престолнини беа прогласени со Конвенцијата за национално обединување од 1909 година, чија цел била да се помират конкурентните племенски и колонијални интереси. Најголемиот град во Јужна Африка, Јоханесбург, не ја доби таа титула со конвенцијата, иако во него сѐ уште е сместен Уставниот суд на земјата.